На спроведувањето на најобимната статистичка операција Пописот ке може да се даваат податоци за етничката припадност, има и чиниот јазик за роднини во странство. Првиот човек на Државна статистика Апостол Симовски ги коригираше првичните ставови по реакцијата на неговиот заменик Илми Селами. Законот вели таму во членот 8 дека лица кои што имаат, нели, кои што најдобро ги познаваат податоците за некој што отсутен во странство, можат да дадат податоци во Пописот. И толкуто тоа завршува. Значи не ограничува за кои податоци може, односно не може да даде податоци. Од владата велат дека без ажурирани и релевантни податоци ќе бидеме црна дупка во светот и никој во иднина не би сакал таква земја за партнер. Ниту еден инвеститор нема да покаже интерес да инвестира кога ќе види дека земјата ги нема основните статистички податоци за низините ресурси, за официјалната работна сила, за пазарот, за потрошувачките навики. Министерот за правда Бојан Маричик заедно со првите луѓе на статистика одржаа состанок со амбасадорите на земјите членки на Европската унија во земјава, потенцирајќи ја важноста за суштинското значење на статистичката операција. Откако најголемата опозицијска партија почна да собира подписи за повлекување на законот за попис, председателот на ВМРО-ДПМН е Христијан Мицковски. Денеска ги повика сите партии да ја поддржат иницијативата, бидејќи велат пописот нема да даде одговор како државата ќе се развива.